Битола е позната по своето богато културно-историско наследство, по својата стара архитектура, познатиот и прочуен Широк сокак, античкиот локалитет Хераклеа Линкестис, спомен куќата на таткото на модерна Турција Мустафа Кемал Ататурк, повеќето постановки од различни периоди кои се наоѓаат во Националната установа Завод и музеј Битола, многобројните цркви и џамии. Исто така, Битола е позната по многобројните културни содржини, по најдолгото и најсодржајно културно лето во Македонија, Битфест, по интернационалниот фестивал на филмската камера Браќа Манаки. Битола е град кој навистина има што да понуди. Сите овие работи и настани допринесуваат за зголемен број на туристи од различни земји низ светот. Оттука се поставува прашањето, дали Битола има доволно сместувачки капацитети за туристите? Првиот човек на општина Битола, Владимир Талески, вели дека ако пред десетина години тоа претставувало голем проблем, изминатиов период Битола бележи експанзија на туристичките сместувачки капацитети. Искрено, на почетокот, пред некои десетина години, имавме многу големи проблеми, но денеска веќе таа слика е многу поинаква. Значи, имаме многу инвеститори, домашни пред се инвеститори, кои што вложуваат во своите капацитети. Денеска Битола може да се пофали со голем број услуги, ресторански услуги, хотелски сместувања, така што веќе она голема болка која што имавме за сместување, посебно во летниот период и посебно кога ни доаѓа многу голем број посетители за Интернационален филмски фестивал Браќа Манаки, полека се релаксира. Ние често пати моравме изминатите години дел од групите кои што ни доаѓа да ги пренесуваме во другите градови. Но денеска веќе сликата се менува и според ова што го добивам јас како барања од инвеститорите за нови хотелски капацитети и така натаму, мислам дека сликата уште ќе се подобрува, така што полека Битола станува едно навистина европско место кое што според стандардите, онакви какви што ги знаеме низ сите европски земја, апсолутно ќе ги имаме и во Битола. Последните податоци на Националната установа Завод и музеј Битола покажуваа дека бројот на туристи е зголемен за 20% во споредба со минатата година. Статистиките од областа на туризмот покажуваа дека меѓу туристите кои што ја посетуваат Битола во текот на целата година, најбројни се посетителите од Турција.